Госпоѓо Бухова, во сите овие инспекциски надзори утврдено дека има протоколи и процедури пропишани. Меѓутоа, во изјавите на персоналот кој што е интервјуиран од ДЗР, протоколи нема. Во документацијата од јавната здравствена установа протоколи ниту имало до 22-ра година, тек ноември 22-ра се формира комисија за правење на протоколи. Такви протоколи нема, иако деловникот за работа на стручната комисија го наложувала, иако Законот за здравствена заштита го наложувал, таква документација, протоколи не се пропишани во ниеден момент во периодот 18-та и 19-та, ги немала клиниката, инаку би биле проследени до Министерството за здравство и објавени во Службен весник. Таков документ нема. Изјавите дури и на самиот персонал, сега не сакам да ословувам по имиња, од самата клиника кои што ќе дојдат да сведочат, од највисоката до најниската позиција, е дека протоколи немало. Затоа прашувам дали инспекторите правеле фалсификат и имало протоколи и сега докторите лажат. Не.